Молко од ВМРО-ДПМН е за што вечерва ќе се разговара на Централниот комитет на партијата. Додека во јавноста се шпекулира дека можело да дојде до судир на две фракции, од кои едната би побарала смена на Мицковски по драматичните случувања во собранието, а другиот табор предводен од лидерот на партијата дека сакал да расчисти со поранешните високи функционери. Има ли всушност реален судир или е фрлање прав во очите на јавноста? Пратеникот Илија Димовски во писмена изјава вели дека не сака да биде дел од внатрепартиската фингирана пресметка. За жал, сега веќе е видливо дека партијата се движи кон изолација, испрема надвор, испрема сите други политички фактори во државата, но испрема сите свои членови кои за едни, други или трети теми имаат различно мислење од предходното и од сегашното раководство. По шпекулациите во јавноста дека екс-директорот на УБК Мијалков наводно придонел за двотретинското мнозинство во собранието, во интервју за Прес 24 тој категорично ги негира информациите. На денот на мојата оставка од сите партиски функции минатата година, немам учество во какво било својство и форма во работењето на политичката партија во која сум поминал децении. Оттук отфрлам било какви шпекулации за моје влијание врз председателот на партијата, органите на партијата, пратениците или која било друга организацијска структура во неизин состав. Во меѓувреме пак на социјалните мрежи се огласија неколкумина пратеници, меѓу кои и екс-спикерот Велјановски со поддршка на лидерот Мицко. За политичките аналитичари вечерашниот централен комитет ќе даде појасна слика во кој правец ќе се насочи ВМРО-ДПМН. Тука нормално треба да се види кои би биле последиците од ова што се случи во петокот и како се разбира тоа би се рефлектирало врз самата опозиција со цел да изнајдат нели најдобар правец по кој што би се движеле понатаму. Затоа што очигледно е сега дека веројатноста да има уставни измени е многу поголема од петокот навака, односно да се подржат отколку предход. Така да предпоставам дека и за тоа е тој комитет, односно. Јасно е дека ставовите на партијата и на поголемиот дел од пратеничката група беа да не се подржи ставот. Извори од ВМРО-ДПМН ја оставаат отворена можноста и вечерва да има нови разрешувања од партиските структури. На предходниот извршен комитет партијата го исклучи заменик генералниот секретар Богоевски.